Четиринаесет. Четиринаесет. Буй. Буй. Снегот е бел. Сонцето е жолто. Сонцето е жолто. Портокалот е портокалов. Портокалот е портокалов. Црешата е црвена. Црешата е црвена. Небото е сино. Небото е сино. Тревата е зелена. Тревата е зелена. Земјата е кафеава. Земјата е кафеава. Облакот е сив. Облакот е сив. Автомобилските гуми се црни. Автомобилските гуми се црни. Каква боја има снегот? Бела. Каква боја има снегот? Бела. Каква боја има сонцето? Жолта. Каква боја има сонцето? Жолта. Каква боја има портокалот? Портокалова. Каква боја има портокалот? Портокалова. Каква боја има црешата? Црвена. Каква боја има црешата? Црвена. Каква боја има небото? Сина. Каква боја има небото? Сина. Каква боја има тревата? Зелена. Каква боја има тревата? Зелена. Каква боја има земјата? Кафеава. Каква боја има земјата? Кафеава. Каква боја има облакот? Сива. Каква боја има облакот? Сива. Каква боја имаат автомобилските гуми? Црна. Каква боја имаат автомобилските гуми? Црна.